Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Ова е ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Во наредните 8 минути со вас ќе биде Лилица Китановска. А председателот Барак Обама уште еднаш ќе изврши притисок врз Конгресот да ја одобрат големата финансиска реформа во говор денеска пред многу лидери на финансиската индустрија. Тој ќе зборува на коледжот Купер Јунион во Њу Јорк. Американскиот председател Барак Обама замина за местото каде започна американската економска криза за да изврши притисок врз Конгресот да го усвои законот за широка финансиска реформа. Во извадоци објавени пред неговиот говор, Обама вели дека е клучно да ја научиме лекцијата на економската криза за да не се доведеме повторно во иста ситуација. А од другите вести, Американската вселенска агенција во Вашингтон објави први снимки од новиот сателит што го истражува Сонцето. Научниците велат дека веќе научиле нови работи од Соларната обсерваторија за динамика, но допрва треба да ги објават новите сознанија. Сателитот беше лансиран на 11 февруари. Орландо Меджик и Сан Антонио Спарс победија во вторите надпревари од серијата најдобар од 7 во плейоф надпреварите во NBA. Орландо ги порази Шарлот Бобкаст со 92-77 и води со 2-0 во нивната источна конференција. По западната пак Сан Антонио Спарс ги декласираа Далас Маверикс со 102-88 и изедначија на 1-1 во серијата. Денес се навршуваат 40 години на денот на планетата Земја, прилика за славење и кревање на свеста за природниот свет. Со секојдневните вести, затопење на глечери, големи суши, поплави и растење на нивото на океаните, денот на Земјата се одбележува и со нови повици за борба против глобалното затоплување и заштита на животната средина. Во годините што водеа до тој прв ден на планетата Земја, многу американци станаа загрижени за неконтролираното загадување на воздухот и водата и за уништувањето на шумите и другите екосистеми. Денис Хајес беше првиот национален координатор на денот на планетата Земја. Во Лос Анджелес, едноставно дишење беше еднакво на пушење 2 пакла цигари на ден. Имавме реки кои се палеа, езера кои умира. Американскиот орел беше на работно исчезнување. Растечкото антивоено движење во доцните 1960-ти исто така придонесе за напливот на активизам во областа на заштитата на животната средина. На 22 април, еден на секој 10 американци учествуваше во некој вид активност на таа тема, собири, концерти, образовни програми и проекти за чистење. Јавниот одглас од тој прв ден на планетата Земја доведе до политичка акција. Конгресот усвои нови закони за чист воздух, вода и загрозени видови и креираше Агенција за заштита на животната средина. 40 години подоцна, годишното одбележување на денот е глобален настан со 1 милијарда луѓе во светот кои учествуваат во лепеза од активности. Настаните во Вашингтон за овој ден започнаа на националното шеталиште, со чистење, плевење и собирање на отпадот, и сето тоа со доброволци. Шеталиштето е претворено во еколошко село. Тука се непрофитни групи, странски амбасади, корпорации и федерални агенции. Деца работат со Рут Нетинг, научник од Американската агенција за Вселената, на слагалки базирани на сателитски слики. Таа вели дека активноста ги ангажира децата да се грижат за планетата. За разлика од денот на планетата Земја од 1970-та, што се фокусираше на локални акции, реакцијата денес треба да биде глобална, вели Денис Хајес. Денот на планетата Земја во Вашингтон трае цела недела. Кулминацијата ќе биде климатскиот собир в недела. Демографите велат дека етничката слика на Соединетите Американски држави се менува. Тие очекуваат да бидат повеќе луѓе од латиноамериканско потекло на пописот од 2010-та. И велат дека идејата за мнозинска група во САД ќе исчезне во наредните неколку децении. Всушност, бирото за попис вели дека до 2050-та година малцинствата ќе бидат мнозинство. А како американците се подготвуваат за тоа од следниот прилог? Okay, now you can lay down. За Силвија Осорио ова не е само одење на лекар. Тоа е уште една шанса да си ја види керка си.
Осорио вели дека незината керка не само што ке расте во технолошки напреден свет, туку ке има и многу повеќе луѓе како неа. I think it's going to be easier. Мислам дека ќе биде полесно да добие подобро образование пристап кон се, вели таа. Хиспанците, како Осорио, се најбрзо растечка етничка група во САД. Карл Хауп од Бирото за население вели дека за 5 години новородените бели бебиња ќе бидат под 50% и уште повеќе односот наталитет-морталитет за белото мнозинство е 1 на 1. Кај хиспанците, на еден умрен се раѓаат 10 бебиња. Хиспанците навистина се локомотивата што ја движи оваа голема промена во етничката слика. Меѓу причините за оваа промена се образованието и приходите. Жените од мнозинската бела популација имаат тенденција да се пообразовани и да се професионалци во работен однос. Таа група има и помалку деца. Жените кои се помалку образовани и помалку заработуваат имаат повеќе деца. Најголем дел од латиноамериканците кои доаѓаат во САД се од Мексико. Новите имигранти веќе не остануваат во сојузните држави што се граничат со Мексико. Тие се повеќе одат во централните делови на САД, каде има земјоделска работа. А белите деца ги напуштаат овие краеви, зошто не сакаат да работат на фарма. Ќе гледаме се повеќе хиспански лица и за 40 или 50 години. Концептот на мнозинство ќе изумре. Ваквата промена некои ги загрижува заради пристапот до здравствена заштита, училишта, ресурси. Универзитетите веќе очигледно стануваат поразнолики. Енрико Торико, кој работи со родители со ниски примања во Центро НИА, јавно двојазично училиште во Вашингтон, вели. Ке стане поважно да се знае друг јазик. Ке биде важно да се научи повеќе за другите луѓе. Ја така комијендо. Утре во Newsflash, наследството на Дјук Елингтон. Ова беа вестите за денеска. Го гледавте Newsflash на гласот на Америка на македонски јазик, а јас сум Лилица Китановска од студиото во Вашингтон. За најнови содржини поидете и на нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер!